премногу граници за едно модерно време. Граници надвор, граници внатре во нашите глави. Граници создадени од нељубов, од демек грижа, ставени за да се заштитат луѓе од луѓе, да се победи стравот, да се покаже моќта, за да се распознаат, разделат, различат, едни горе, други долу, едни лево, други десно, вакви, такви и онакви, луѓе, нелуѓе, селуѓе, фантазии, илузии, етикети и празни муабети. Границите во нашите глави лесно се ставаат, а најмногу нас не ограничуваат, од себе и од другите. Тешко се поместуваат, уште потешко се бришат. Формата ја менуваат, бодликави жици, бетонски ѕидови, видливи и невидливи. Граници се и граници остануваат. И таму некаде, зад границите, има луѓе. Луѓе живеат, кои плачат и се радуваат, живуркаат, живеат и умираат. Ако тие надвор не можеме преку ноќ да ги избришеме, границите во нашите глави можеме. Можеме да ги избришеме, или барем да ги поместиме. Дека тие со љубов се поместуваат, со убав збор, со насмевка, со рака подадена, со прегратка отворена, која се дава и се прима, од срце и без изговор. Некаде над сите граници, каде што се притаила љубовта, каде што живее слободата, човечкото во човекот, на дар дадено, да расте, да се развива, занавек да човекува. Чумуни се граници, роду човечки.